Добар ден, еве во име на град Куманово, бидејќи град домаќин на 41-та средба на Националниот совет на цивилни инвалиди од војната во Македонија. Тоа е граѓанско здружение кое ги опфаќа сите цивилни инвалиди кои се настрадале од експлозивните материјали од војниот период, 41-ва, 45-та и периодот после тоа. На некој начин се залага за заштита на оваа ранлива категорија на луѓе кои ничим предизвикани се во таква состојба од последиците од војните дејствија и на некој начин се грижи да се импактираат во нашето општество и да бидат активни учесници во општествените случувања. Ние во изминатиот период имаме и други воени дејствија во Македонија, кои исто така имаме недолжни жртви од тие воени дејствија. Така да оваа организација ги укрупни своите активности и членството. На некој начин, луѓе кои дале дел од својот организам, своето тело, како резултат на несовесната употреба на воениот арсенал. И затоа Куманово како град, членка на Асоцијацијата на мирот во светот, се залага за мирот во светот, а пред се пружа помош и поддршка на сите здруженија кои се грижат за последиците од тие воени дејствија. Денеска градот ќе ви пружи широко отворена врата на вашата свечена академија и упатувам порака да никогаш нема војна на овие терени во Македонија и во светот и на некој начин да сите кризи се решат на политички начин и Македонија да зачекори во позитивен правец без никакви турбуленции во општеството и да градиме едно просперитетно, слободно и демократско општество. Благодарам што денеска сте тука. Ви посакувам пријатен.